Снимките што ги гледате се пред општина Тетово. Возила паркирани во втората лента кои ја блокираат улицата. А овие снимки се од други делови на градот. Како што може да се види, возилата се паркирани во втората лента. Со вакви проблеми секојдневно се соочуваат граѓаните на Тетово. Градоначалникот Билјал Касами апелира за поголема свест, но додава дека нема да се остави само на свеста на граѓаните, бидејќи веќе е формирана комисија и ветува дека во рок од една година бројот на паркинг места во Тетово ќе се зголеми за најмалку три пати. Është një punë komplekse për të cilën është angazhuar një komision i veçantë dhe punën e të cilët do ta përcjell personalisht. Si rezultat i kësaj ne presim brenda një periudhe njëvjeçare të kemi dikun trefishimin apo katërfishimin e vendparkimeve në qytetin e Tetovës. Од СВР Тетово велат дека во рок од 3,5 месеци се изречени околу 1300 казни за непрописно паркирање, додека пајак службата кренала околу 1000 возила кои биле погрешно паркирани. Gjatë këtyre muajve, pra 3 muaj e gjysmë gati të kaluar të vitit 2026, kanë shqiptuar diku rreth 1300 gjoba sa i përket keqparkimit, kurse shërbimi komunal i Merimangës ka ngritur mbi 1000 automjete, për të cilat janë përgatitur parashtresa përkatëse dhe shoferët do të ballafaqohen me gjoba. Sa i përket gjobave të cilat janë shqiptuar, numri më i madh i tyre kanë të bëjnë me parkime në renda të dyfishtë, parkime në zona të udhëkryqeve apo rrethrrotullimeve, parkime pra nëpër vizbardha, parkime në trotuare e kështu me radhë. Зголемувањето на паркинг местата во Тетово е ветувано од многу градоначалници, но градот и понатаму се соочува со овој проблем. Често се спроведуваат акции за отстранување на непрописно паркирани возила, но тоа само привремено го решава проблемот, бидејќи непрописното паркирање продолжува.